Ние аплициравме и учествувавме на саемот што беше на книгата во Лајпциг. Инаку тоа е еден од, можеби, поголемите саеми, ако не и втор саем по големина во однос на саемот на книгата. Прв мислам дека е саемот во Франкфурт. И гледавме да ја искористиме таа можност не само за презентација на нашата држава и на нашата библиотека на саемот, него се потрудивме да искористиме можноста кога веќе сме таму, да направиме контакти со нивните национални библиотеки. И можам да укажам голема благодарност до директорите на Националната библиотека на Германија, првично бидејќи успеавме да се договориме со господинот Франк Шулц, кој што е генерален директор на Националната библиотека на Германија и воедно е во моментов и претседател на ЦЕНЕЛА, тоа е на некој начин здружение на национални библиотеки од Европа. Она што е Европска унија за државите, ЦЕНЕЛА е за нас библиотеките. Така да имавме супер плоден состанок со господинот Шулц, исто и со господинот Јоханес Ноер, кој што е директор на библиотеката во Лајпциг. Со нив имавме работна средба, нормално да видиме до каде сме ние како библиотека, што од нив можеме да украдеме, дека нивната, всушност, обработка на библиотечниот материјал ја врши веќе вештачка интелигенција, имаше многу што да се научи од нив и започнавме некои прелиминарни договори за склучување на меморандум. Така да би склучиле еден меморандум, тој меморандум најчесто го насочуваме во насока да нашите кадри се обучуваат, односно да правиме размена на искуства и практики. Тоа значи дека нивни предавачи или нивни вработени би дошле во Националната библиотека во Македонија и нашите исто вработени би ги пратиле кај нив за да видат новитети, практики, искуства. Мислам дека е тоа многу плодна соработка. Исто приликата ја искористивме да ја посетиме Универзитетската библиотека во Лајпциг, како и градската библиотека. Бевме фасцинирани од начинот на функционирање, така да се надевам дека ќе примениме голем дел од тие работи што сме ги научиле, да кажам, од нив тука во функционирањето. Инаку, како библиотека имаме пракса да соработуваме со многу национални установи, посебно национални библиотеки. Минатата година имавме успешна реализација на еден ТАЕКС проект со Француската национална библиотека, при што нивни конзерватори дојдоа тука да учествуваат на работилници со наши конзерватори. Во таа работилница ги вклучивме и неколку институции од државава, како што се Архивот, како што е Музеот на современа уметност, така да гледаме да ги расшириме тие искуства и практики, да може да учиме. Инаку имаме меморандум за соработка со Турската национална библиотека, со Унгарската национална библиотека, со Италијанската национална библиотека, регионалните, скоро со сите имаме супер одлична соработка, и со Србија, и со Бугарија, и со Хрватска. Така да во таа насока, во однос на меѓународна размена на искуства, се трудиме да сме во тек, апсолутно.